Познатата српска звезда Светлана Цеца Ражњатовиќ доживеа естраден бродолом во Велес, откако на бината се обвитка со бугарско знаме и беше изложена на хорски свиреши. Во градот на Гемиџиите публиката не остана равнодушна. Жената, која беше сопруга на Желјко Ражњатовиќ Аркан, заврши во затвор во време кога го поседуваше фудбалскиот клуб Обелич. Сега вели дека е аполитична, но не верувам сепак дека не знае каде доаѓа. Дали се поставува прашањето, дали всушност станува збор за антибугарска провокација? Дали всушност некој и го подметнал знамето? Одредени дилеми, прашања, на кои одговор побаравме од долгогодишниот новиден продуцент и менаџер Антонио Димитриевски. Еве ги неговите размислувања. Морам да ги поделам работите у неколку сегменти. Првиот е реакцијата на пеачката. Сеца не е било кој колку да сака да се пере, дека не ги знае односите помеѓу Македонија и Бугарија, дека не следела политика, тоа го гледав и вчера во незините први изјави за српските медиуми, дека не следи ни домашна политика, што се случува во Белград и во Србија, камоли во Македонија, се изговори за мали деца. Генерално, кога одиш негде да настапуваш, знаеш и каде пееш, и пред која публика пееш, во која земја пееш и така натаму. Не велам дека бил свесен потегот. Убеден сум дури и самиот дека и било тоа подметнато, да не речам наметнато. Од публиката ви фрлаат разни реквизити, некому мечиња, некому играчки, инакви крпчиња, маички, градници, кој каква звезда е. Знамиња давале и друг пат, но кога ќе го видиш знамето, а знаеш каде си, треба да го направиш тој потек, што треба да го направиш, да го вратиш во публика или да го додадеш некому да го тргне на страна. Дури и да не видела во првиот момент, кога го зема знамето, реакцијата на публиката веднаш се почувствува, треба да сватиш за што се работи. Таму добра минута и повеќе го држи знамето, па го нагрнува на себе, па во еден момент го бакнува, па се покрива. А свирежите траат, негодувањата траат. Така што незиното перење и перењето на незините пулени дека ете музиката треба да ги зближува, да треба да ги зближува, ама дава кога во погрешно време, на погрешно место имате политичка импликација или добива вашето дејание политичка конотација која го иритира не само постоечката публика, туку цела една нација, цел еден народ, цела една држава, тогаш треба да сте свесни и за последиците што ќе ви се случат. Зошто е овој тенденциозен потек? Веројатно, прашањето е што правеле менаџерите тогаш? Дали е тенденциозен? Не, менаџерите не се во публика. Вие не знаете, знамето може да се спакува се стави јакна во еден момент да се извади и да се крпче тоа. Зборам како материјал. Инако е сосема поинаков символ. Проблемот е во тоа што постојат две опции кои тешко може се и да се докажат. Првата е дека е провокација намерно смислена за да се направи она што беше направено и тоа во очи на еден важен датум пред локалните избори. А второто е дека се работи за бугарска државјанка која живее тука некаде на границата помеѓу Србија, Македонија и Бугарија, која дошла да ја гледа Цеца, оти демек Цеца е популарна и во Бугарија, па си го извадила знамето. Ние не можеме да знаеме, оти некој друг требаше да направи друго дејствие за јавноста да биде информирана. Сега да се вратиме на втората овако. Инаку сакам да кажам дека бранењето на неодбранливото е, мислам, само повеќе, како се вели тоа, заглибување во калта. Замислете, Цеца е најголема српска звезда. Поголема и од Брена, оти Брена не е чиста србинка, ајде да речеме, и по националност и по потекло, ама Цеца и родена во Србија и дефинитивно најголема српска звезда. Замислете најголемата македонска звезда во најчувствителниот период за србите, како што е ова најчувствителен период за нас во односите со Бугарија. А тоа е, да речеме, негде пред 20-25 години, кога Белград беше бомбардиран, кога беше војната на Косово. И сега замислете го, например, Тоше Проески тогаш,
како најголема македонска звезда сред Белград, во тогаш арена не постоеше, ама не е битно, во една од нивните најголеми сали, да го наметне на себе албанското знаме. Знаете што ќе му се случеше? Што мислите како ќе реагираше публиката? Како ќе реагираше јавноста? Како ќе реагираа колегите? Како ќе реагираа медиумите? Па ако не го убија на сцена пред време, ќе го распнеа подоцна. Така што ти да размислуваш каде си, што си и што правиш. Од друга страна, имаме еден друг проблем, а тоа е нереагирањето на обезбедувањето државата и така натаму. Каде го гледаш главниот пропуст тука? Кај организаторите или лично кај Не, мораше да има реакција подоцна од обезбедувањето. Но, гледам и еден уште поголем проблем кој нас не боли и пече, веројатно можеби повеќе од самото вадење на бугарското знаме. Имаше свирежи, негодувања, да, така е. Ама, ајде да се запрашаме зошто тогаш, после кратката пауза, концертот си продолжил како никому ништо да не биле и понатаму си се веселеле и пееле другите песни. Зошто еден по еден демонстративно не се свртеа сите и дизат да напуштат салата? Зошто? Не е повредено македонското национално чувство, македонската гордост. Не сме омаловажени. Значи, треба, тој е малку поголем, веројатно, можеби социолошки феномен, и ако го гледаме пошироко овака, ќе видите дека бугарско знаме се вадеше, ако паметите, а сигурно паметите, и на гробот на Гоце Делчев кога дојде овде да честуваат бугарите. Албански знамиња ни се веат на секој чекор во државата секој ден, од обична свадба и свирење со коли по улици до првиот митинг, како што сега беа или собир за предизборен, па се до големите јарболи и споменици и символи од кои едни од две во центарот на градот на Битпазар во Глафорел, да не зборуваме за оние другите споменици исто такви или слични големите јарболи кои се веат од Зајас па до Слупчан или не знам каде веќе. Антонио, така што само секунда. Конечно српски знамења се веат на надпревар кога играат Партизан, да речеме, и МЗТ, докога играше МЗТ во АБА 1 лигата. Дали со закон, прашувам, со сиот респект кон сите националности и држави, дали постои закон во државата во која ако извадиш туѓо знаме, а не е тоа на официјален настан каде што зад кој стои државата или е тоа веќе однапред пријавено и договорено, не е кривично дело. Па конечно министерот за внатрешни работи го апсија заради вадењето на знамето од Кутлеш, односно не го апсија, туку кривична пријава имаше и самиот минатата, кога беше предминатата година, во Охрид, чинам, за Водици и така натаму. Така што мора пошироко малку да се погледне проблемот. Дали сме ние подготвени како држава да се справуваме со таквите настани и колку овој народ само кога ќе го боснат во моментот во очи, реагираа потоа како никому ништо да не било. Што ќе се случеше ако Цеца Раžnjatović на себе нагрнеше косовско знаме во центарот на Белград? На ушче или на маракана? Не знам дали ќе жива ќе се симнеш од сцена. Мислам дека ќе имаше стампедо на кај сцената, колку сака нека обезбедувањето не ќе може да го сопре. Зошто во едно интервју велиш дека македонската естрада или генерална естрадата е дива лига? На што се договори? Па не е регулирана со закон, затоа што секој кафеџија може да сврти телефон или кој може да го најдеш на секоја социјална мрежа од менаџерот или од самиот пејач и да си го викнеш да пее, кога сака и колку сака и каде сака, затоа што тоа се плаќа во кеш, затоа што не постојат дозволи за престој на странци, работни дозволи, дозвола за работа на странци, не е платен, парите не одат на сметка, не е платен данокот однапред за настапот, не се знае висината на настапот и така натаму и така натаму. Има низа, да речам, процедурални пропусти кои со години е тоа така. И не е само во Македонија. Генерално некаде до Хрватска е така, после тоа веќе е друга приказна. Ви во Германија не може да отидете штраф да заштрафите или шајка да закоете да работите негде, а да без да имате дозвола за престој, работна дозвола и така натаму. Овде
влегува кој сака, што сака прави, кога барем естрадата опраша, и не само естрадата, веројатно и останатите професии и работи, ама ова е некако најизразено и тоа трае од првиот ден кога сме самостојна држава. Не е Зошто недоволно или дали недоволно си ја негуваме домашната музика? Затоа што не може да дојде до израз токму од оваа другата музика, која практично не гази, заради тоа што пропагандата на останатите е многу посилна од домашната, тоа е првата работа. Второ, нивниот пазар е многу поголем од колку нашиот, и кога сте звезда на 10, 20, 30 милиони е една работа, односно имате можност да се представите и да ве разберат, а кога сте само на 1,5 милиони или 2 е друга работа. Медиумите во спрега со државата повеќе им оди во прилог да имаат дебатни емисии, политички емисии, за возврат да добиваат простор во прайм тајмот за турски серии кои им се поевтини и повеќе носат приход отколку да прават собствена продукција, која е многу поскапа, и сето тоа се како сврзани садови, кога ќе влезете во нив и го затворите кругот, влегувате во еден зачаран круг, кој едното го имплицира другото, ова третото, и така натаму ние се вртиме во круг. Ако прайм тајмот е од негде 18:30 до 23:30 посветен на сите телевизии, строго на ентертејмент, тоа значи на забава, без оглед дали е филм, домашна серија, домашно ток-шоу, домашно гейм-шоу, домашна топ-листа, домашна музичка емисија, каква да е, што и да е домашна продукција собствена, а не да биде купени лицензни програми или странски програми. Тогаш со текот на времето, на годините, ќе создадете клима за домашна естрада, домашната естрада да може да застане на здрави нозе. Откако ќе застане на здрави нозе, ќе може и квалитетот и квантитетот да се зголемат, ама ќе може да се зголемат и рейтингот собствен и цената собствена. И тогаш ќе бидеме многу поконкурентни со овие кои доаѓаат од надвор. Јас не сум за рецензии и цензури да никој не доаѓа, ама ако има правила на игра, ако му наметнете дека однапред треба да има разноразни дозволи, така не му забранувате, го штитите својот пазар. Вие знаете сами, па што се царините? Ние се не може царина да му ставиме, ама може да му ставиме дека данокот за странските артисти кои ќе доаѓаат треба да биде однапред платени многу поголем од колку овие за домашните. За некои дури домашни треба да бидат ослободени. Има низа мерки и закони кои треба да се донесат, и кога сето тоа ќе се стави во функција, ама за тоа треба година 3, 5, 10, ќе видите дека домашната естрада ќе биде, можеби заради пазарот не иста, ама многу поконкурентна во однос на онаа која доаѓа. Дали како резултат на нерегулираниот пазар, баш и бозлукот, условно кажано, па ни се случуваат вакви трагедии како во случајот со Кочани? Тоа е програм плюс, што би рекле. Тоа е веќе ги допира и некои други институции, од издавање на работни дозволи до издавање на градежни дозволи, претходно до разноразни инспекторати кои тоа треба да го контролираат, и тоа е веќе многу апсолвирано и во многу муабети, да не се повтараме после трагедијата во Кочани. За жал, која мораше да ни се случи, да изгубиме многу млади животи и многу ценети и почитувани естрадни артисти, за да почне да ни доаѓа паметот, ама дали ќе почне да ни доаѓа, не знам. Од друга страна, естрадата во целото тоа стане и колатерална штета. Наеднаш после тоа тргна сите по цела Македонија инспектори, контроли, и видоа дека 90% од клубовите и дискотеките не функционираат по ниеден основ, а ги немаат потребните сертификати, начини на како се градени, начини на заштита од противпожарна до, не знам, безбедностни и така натаму други услови, звучна изолација, топлотна, да не навлегувам у детали, не сум ни стручен за тоа, и ги испозатворија. И се дојдовме у ситуација да, така кажеме, метрополата, главниот град на Македонија, ова лето да нема ниту една отворена дискотека. Ги имаше 4-5 секое лето. Зошто? Затоа што сватија дека после Кочани, па ниедна не исполнува услови. И се онда и све да затвориме. И кога ќе све затвориме,
што сме направиле? Наместо да направите, како се, не велам дека не треба, ама знаете како, мора да им се даде одреден период да ги коригираат грешките во однос на тоа да го редуцираат бројот на можеби посетители и така натаму. Веројатно има начин како тоа да се направи, за да не биде па естрадата колатерална штета и конечно младите луѓе нема никаде да се забавуваат, се пијанчат по паркови после тоа. Мислам, како да ја кажам, врзани се работите една за друга. Не може радикални потези да носите, особено не да чекате катастрофа да ви се случи па тоа да го направите, од една страна, од друга страна, и да ги направите потоа радикалните потези, пак е естрадата колатерална штета. Благодарам за гостувањето. Благодарам и вас на поканата.